Голема, опасна и невидлива, трпеливо го чека секој момент на човековото невнимание. Вака се жалат штипјани во телевизија Стар кои живеат во непосредна близина на оваа дупка, лоцирана до зградата од противпожарниот дом. Опасноста по безбедноста и здравјето на поминувачите, но и возилата е на претек. Па опасно, ќе падне, ќе се удрат, ќе направат некоја бела. Опасност ако некој налета да пропадне и да скрше нешто, дали нога или рака. Ма оно е опасно за се. И за луѓе, и за деца, за се тоа. Среќа или само Господ досега не чува од најлошото, дополнуваат нашите соговорници. Време е надлежните да го решат овој проблем, но и сличен ваков и во останатите делови од градот. Мислам дека треба да навремено, да. Навремено, не треба да се санира одма. Да се пријави и да се затвори. Не би требало толку време да биде отворена. Надлежните од јавното претпријатие Стипион ветија, недоизградената одводна шахта ќе биде функционална уште од утре.